За преобразувачката сила на тагата. Тагата е подобра од смеата, зашто кога лицето е нажалено, срцето станува подобро. Книга Проповедник, 7 глава, 3 стих. Овој библиски стих не ја возвишува тагата сама по себе, туку не учи дека сериозноста и внатрешната болка често го очистуваат срцето повеќе отколку површното веселие. Непристојната и недолична смеа може лесно да го одлече човекот од размислувањата за животот, за смислата и за сопствената состојба. Жалоста пак го запира и го принудува да погледне навнатре, оти во тагата човек станува повнимателен, посмирен и поспремен за покаяние. Следствено, кога тагата не води кон смирение, молитва и сочувство, таа го омекнува срцето и го прави подобро. Од таквата жалост се раѓа вистинската, длабока радост, што не зависи од надворешни околности. Тагата е подобра од смеата, зашто кога лицето е нажалено, срцето станува подобро. Книга Проповедник, 7 глава, 3 стих.